Одговор на коментарот, неколку вежби за хип флексори. Во овој случај две работи се битни. Мораме прво да ги зајакнеме хип флексорите, односно тоа се мускулите кои што ги креваат нозете, свиткувачите на кокот, во истегната позиција. И мораме да ги зајакнеме во скратена позиција. Првата вежба е сплит скват со целосно движење, каде што ја држиме задната нога активна, за да ги истегнеме хип флексорите и бидејќи имаме одреден отпор и ги зајакнуваме во таа позиција. Втора вежба, заедно со сплит скват, која што може да ја правите секаде, се вика L-sit, каде што колку сум понапред е потешко, поназад е полесно, застанете кај што ви е таман, кревате една нога, спуштате, кревате друга нога, спуштате, па понатаму се прогресира со кревање на кокот од земја и на крај со држење на кокот и нозете од земја. Ова се неколку вежби кои што може да ги работите за зајакнување на хип флексорите во скратена позиција. Влечење на сајла со нозете. Можете исто така да врзете тек на ногата или со кетлбел да ја ставите ногата во рачката и да кревате нагоре. На рипстол, каде што ги кревате нозете, колената на кај гради, со свиткани нозе. Доколку вие имате прашање, пишете ни во коментар за да одговориме со рил и вежбајте ATG и откријте го вашиот физички потенцијал.